Оризот од Кочанско долго ќе остане во амбарите и по ниски цени нема кој да го купи. А оваа година има многу слаб квалитет. Имаме ние проблеми доста со извозот во тој дел. Има грчки ориз поевтин во Србија. Имаме доста залихи направено на ориз. Не излегува, значи нашиот пазар е презаситен. Во моментов непродадени се околу 6000 тони бел ориз, што е речиси 50% од овогодинешната реколта. Големата понуда и малата побарувачка е причина за пад на откупната цена од 15%, односно од првичните 63 на сегашните 55 денари за килограм ориз. Оваа цена не се покрива. Нема рандаман. По 20, по 10, по 15% дават на 100 кила бел, овај, на 100 кила арп. И што не се исплаќа? А 3 динара е биаринот. Ова оризарите во Кочанско ги става меѓу два огна, но го доведува во прашање и понатамошното производство на ориз во овој крај. Ќе го остават половината, ќе оставиме, нема да ги сееме. Понапред беше 40 динара арпата, беше 80 динара белио. Ѓубрињата беа тогаш 300, 400 динара вреќата, сега 1600 динара. Инаку, во Кочанско, Виничко и Штипско под ориз се 4800 хектари. Лани од нив овде се добиени 17.500 тони арпа, односно 12.250 тони бел ориз. Овдешните оризари бараат откупувач за уште 6100 тони ориз. За разлика од откупувачите, на нив им се брза оризот да го продадат, зашто без тоа ќе немаат пари за старт на новата сеидба. Што значи, освен сегашниот, на оризарите на глава им гори уште еден оган и вовед во нова сиромаштија.